Не може никого да го чека законот да се донесе за да заврши средно образование. Училишен ден, не можам многу да се пофалам. Доаѓаме во училиште. Уф. Не е тоа што треба да биде. Јас како родител, придружник во образование, не ми се спојливи тие две работи. Значи, не е таа атмосфера во училницата што треба да биде меѓу децата. Кога има еден родител присутен, секој се чувствува не баш пријатно. И не само децата, нормално и професорите, кога знаат дека родител е присутен. Некако не е таа атмосфера што треба да биде. Не е тоа што беше минатата година, кога ад хок се најде решение, имаше асистент преку Црвен крст, беше друго. Со изработката на новиот закон за средно образование кој е во процедура, изработена е првична верзија која ќе биде проследена до владата. Услугата ќе се воведи во средните училишта, а во меѓувреме за оваа цел, образовни асистенти за средношколци во општинските средни училишта се ангажираат преку програма за општинско корисна работа. Истовремено да играте неколку улоги во животот е навистина многу тешко. Како мајка, како асистент, придружник. Што да кажам, како мајка ми е улогата таа, нели, се борам и се трудам и сите оние воншколски активности што се да му удоволам да ги посетува. Меѓутоа, најтешко ми паѓа образовниот асистент и седење во столче. Навистина, на овие години сега да седам и да изигравам образовен асистент, прво, он не ме доживува така. Јас како родител, да, јас ќе одам и ќе се борам, меѓутоа не е тоа решение. Треба тие што се седнати тамо да станат и да го најдат решението.